Општина Охрид повторно ќе избира спортист на годината. Покрај вообичаените воведени и нови награди, избор на спортист странец и спортист кој настапува надвор од Охрид, како и признание спортска легенда за посебни заслуги во спортот во Охрид. 34 лица со сезонски грип за една недела регистрирани во Охрид. На ниво на државава пријавени 565 случаи. Охридски комуналец ќе додели садници сезонски цветен расад на институциите во Охрид со цел оплеменување на просторот, создавање здрави животни навики и заштита на животната средина. Дизелот поскапува за 2, бензините за половина денар по литар. Цената на Евросупер БС 95 ќе изнесува 75,5 денари за литар, Евросупер БС 98 ќе се продава за 77,5, а Евродизел БС по 67,5 денари за литар. Времето утре претежно облачно, температура во интервал од 3 до 5 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.